Ученици, добар ден. Јас сум Игор Стојанов, наставник по техничко образование од основното училиште Елпида Караманди Битола. Денес ќе се запознаваме со една работна вежба која се вика работа со мека жица. Пред да започнеме со главниот дел, како воведен дел, сакам да ве запознавам со поимите алуминиум и бакар. Тоа се многу лесни и меки метали, затоа од нив се произведува мека жица. Доколку користиме мека жица со дебелина од 1 мм, многу лесно ќе успееме да ја моделираме со нашите вешти прсти и да направиме убави и креативни модели. На овој слайд можеме да го видиме изгледот на меките метали. Веднаш на првата слика ја забележуваме алуминиумската мека жица, која има бела боја. Потоа бакарната мека жица, која што има златеста боја. И на крајот може да забележиме дека меката жица најчесто може да ја најдеме и обложена со пластика. Дечина, тоа е накратко за овај воведен дел, а сега одиме убаво да ја објасниме вежбата за денес. Таа се вика украс за твојата работна маса. Се наоѓа на стана 35 и 36 во работната од вашето сино куферче. Пред да се запознаеме со потребниот алат и материјал за работа, сакам да потенцирам дека, ако сакаме да бидеме успешни во нашата работа, нашето работно место мора да биде убаво организирано. Мораме да користиме подлога, најчесто хартија од весник. На ваков начин ќе го заштитиме нашето работно место. Отпадоците мораме да ги фрлиме во канта за отпадоци и после секоја работа да ги измиеме своите раце. Исто така, сакам да напоменам за успешноста во работата. Не само за оваа изработка, туку и за сите други, дека треба да ги почитуваме чекорите на работа. Всушност, тоа е монтажниот цртеж, кој ни го покажува редоследот, односно начинот на работа, како редоследно да ги составиме деловите или елементите од моделот, макетата, конструкцијата и така натаму. Се враќаме на потребниот алат и материјал за работа. Тоа ни е хамер или картон, мека жица од 50 см, ножици, лепак, селотеј, украсни копчина, самолеплива хартија. Кажавме дека треба да ги почитуваме чекорите на работа. Ако е така, започнуваме со чекор број 1. Во чекорот број 1 треба да направиме скица на птица на бел хамер или тенок картон. Што ни беше поимот скица? Тоа ни е технички цртеж, нацртан со слободна рака и со молив. Ако сме задоволни од изгледот на птицата, во чекор број 2 треба со ножички да ја сечиме по крајните линии. А потоа ја прецртуваме за да добиеме уште една птица. Бидејќи птицата треба да има две лица. Откако сме готови со чекор број 1 и со чекор број 2, следно можеме убаво да ја дизајнираме птицата по наша желба, по наш избор. Чекор број 3. Во чекор број 3 потребни ни се две крупчина со бела и црна боја за очите на птицата, како и два триаголника од црвена боја за клунот на птицата. Овие елементи или делови може да ги направиш со помош на боичка, со самолеплива хартија во боја и така натаму. Чекор број 4 и чекор број 5. Од парчето мека жица треба да ги обликуваме нозете и стапалата на птицата. Стапалата имаат по 3 прсти, а секој прст има должина од 25 мм. Новие слики што ги забележуваме на овај слайд, убаво е опишана постапката за моделирање на стапалата и нозете на оваа птица, направени од мека жица. Внимавајте, жицата треба да биде целосна, да не се сечи,
започнуваме од едното стапало и завршуваме со моделирање кон второто стапало. Откако сме готови со сите 5 чекори, овој ни е последниот чекор, треба да го споиме картонот, односно нацртаната птица и убаво дизајнирана од ваша страна, заедно со моделираната жица. За тоа користиме селотеп, или тоа е прозирен лепак, а потоа над лепакот ја лепиме втората птица, за да не се гледа жицата. На таков начин добиваме птица со две лица. Со овај чекор број 6, дечина, ја завршуваме оваа задача. Се надевам дека ќе бидеме успешни во својата работа. Во продолжение следува еден слайд, каде што може да видиме делот моделите на моите ученици. Исто така, на овој слайд може да забележиме примери на разни модели изработени од мека жица, монистри и други едноставни материјали. Може би некој од вас ќе се одлучи да изработи некој од овие интересни примери. Убаво е да напоменеме дека, за да бидеме прецизни, односно попрецизни во својата работа, може да користиме готови шаблони за виткање, кои што ги има во оваа лева страна на овие две слики, или во десната страна имаме прикажано специјален алат за работа. Тоа се разни видови на клешти. На ваков начин ќе бидеме попрецизни во својата работа. Ви благодарам на вниманието. Се надевам дека ќе ги развиете своите способности за истражување, ќе бидете креативни и ќе ги усовршите своите техники, вештини и способности за работа со материјал и алат. Ви посакувам дечина лесна и успешна работа. За крај, ќе погледнеме едно видео што следува за брзо.